Приватните болници се ставаат на располагање на државата. Со прогласување на кризната состојба државата добива право да управува и во приватниот сектор, што значи дека ќе може да ги користи кадар од болничките кревети и капацитетите на приватните болници за лекување на пациентите со COVID-19. Овде сакам да појаснам, бидејќи имаше различни спекулации на таа тема изминативе два дена, дека не станува збор за национализација на приватните болници, туку евентуално за управување со нив во битката против пандемијата се разбира таму и во тој обем во кој владата ќе процени дека е тоа необходно. Инаку знаете дека приватната собственост е гарантирана со уставот и затоа тука не станува збор за национализација или некакво менување на собственоста. Дали ова ќе значи дека пациентите со COVID-19 ќе плаќаат исто како и за лекување во јавното здравство? Според сегашната законска регулатива, максималниот износ што државата може да го покрие на приватните болници изнесува до 30% од трошокот. Министерот за здравство вели дека следниве денови на маса ќе се направат анализи и консултации кои како ќе ги покрива останатите трошоци. Сега не би можел да одговорам заради тоа што првпат се случува ваква ситуација. Дозволете веќе денеска ќе закажеме состаноци со нашите правни тимови, ќе ги анализираме сите закони, најбитни од се се капацитетите. Болничките кревети, лекарите, кои што треба да се вклучат во оваа борба. За сите други дополнителни прашања кои што произлегуваат ова, верувам дека денеска најкасно утре ќе имаме одговори. Со почетокот на епидемијата, особено по ескалацијата на вториот бран, голем револт во јавноста предизвикаа сознанијата за скапото лекување во приватното здравство. Според сегашната состојба, ниту фондот, ниту приватното здравствено осигурување не ги покрива трошоците за лекување на приватно од COVID-19. Ова за телевизија 24 го потврдија и од приватната болница Жан Митрев, соопштувајќи дека еден болнички ден кајнив чини 36.000 денари. Еден болнички ден чини 36.000 денари и во таа цена се вклучени сите оперативни трошоци наменети за интензивно лекување на пациентите. Во моментов луѓето кои доаѓаат кај нас употребуваат собствени средства. За жал, Фондот за здравствено осигурување, а и приватните здравствени осигурувања не покриваат ставки поврзани со третирање COVID-19. Во изминатиот критичен период беше забележан и тренд на одлив на медицински кадар од јавното во приватното здравство. Министерот Филипчи денеска повтори дека притисокот врз државните болници е огромен. Најави зголемување на бројот на болнички кревети во градската општа болница 8 септември, а се поизвестно станува дека повторно ќе запри редовната работа на системот Мој термин, што значи дека повторно ќе се извршуваат само итните интервенции, како и интервенциите кај пациентите со малигни заболувања. Шуртање скафан.